сите умот им се врзат на сите. Леле, господи. Како сите тој, Јазу? Напразно ќе се мачам со оние сите се за никаде, малку И ќе зашто така биде. се зборуваш сам со себе? Она лудоно дете ме зеде и ме однесе кај Рамис. Кој е лудо дете? Намик ли беше? Спанак ли? Ете тој. Не знам како го викаат. Ќерка му на Рамис била волна, сакаше да й помогна. Чекај, која ќерка? Таа високата Вахиде ли? Мислам така се викаше. Ама само таа не беше болна, таму сите се мрдале од умот. Со здравје. Ајде. Убав ден. Со здравје. Господе. Така. Јас тука си седам, Рамис ефенди, и не знам што да правам. Зарем само вака ќе се смееме и ќе излечиме нашата ќерка? И јас не знам, Фатма. Зарем имаме друго чаре? Ниту тоа не го знам. Ама се прашувам, дали ќе оздрави девојчево? Ќе оздрави ли Рамис ефенди? Фатма, јас секогаш го кажувам истото. Пишаното од Господ мора да се преживее. Јас мислам дека Вахиде ќе се излечи, ќе стане и ќе оди пак да вежба со незината пушка и пак ќе продолжи да оди по улиците како машко. Вака, 2, 3, Да. И после викаш, не знам јас на кого личи ова. Јас знам таа на кого личи. Ама сепак ја сакам многу. Фатма, ние го изгубивме нашиот син. Сигурен сум дека Господ ќе ни ја врати Вахиде. Ете тогаш здраво ќе се смееме, бре, здраво. Нели? Дај Боже. Амин, Господе. Триесет години живеам сам и ништо не сум изгубил до сега. Ама не знам, откако дојде господја Бедија да живее со мене, почна моите работи некако да се губат. Добар ден. Реков добар ден, зошто не ме поздравуваш? Војнико, расположението ми е многу лошо. Извини ме, те молам. Не е убаво така, Џабар ефенди, не е убаво. Војнику Илијас. Џабар ефенди. Командире? Што се случува? Зарем се расправате? Воопшто не се расправаме. Не, јас го поздравив, а тој мене не. Тоа се зборувавме. Ама не сум многу расположен, војнику. Кажи ми што ти требав? Џабар ефенди, ќерка му на млекарот Рамис е многу болна. Се разболела, а? Кај мака му дали знае за ова? Не, сега одам да му кажам. Добро, јас ќе му пренесам. Пријатно. Ајде, догледање. Капетане. Повелете да ви покажам каде ќе спиете. Чичко Рамис, а да си одам сега јас? Не бре, момче, ајде стани. Стани да си легнеш. Ти тука. Тука ќе си спиеш. Мустафа тука спиеше. И уште не ми се верува дека го нема. Сакам да се врати. На сите ни недостасува, Чичко Рамис. Ама сега е време да мислиме на Вахиде. Не треба да ве види ваков. Да, имаш право. Ајде, ти одмори се.
Старокупувач! Старокупувач, тебе вчера ти дадов еден пар пантолани, да не ги продаде. Кои панталони, Мари? Едни стари парталави пантолани кафени. Ај, види. Види, жити Бога. Овие да не ги бараш. Дај да видам. Ете тие се. Хвала му на Бога. Значи така, Бедија. Џабар Ефенди. Сте ги нашле моите панталони? Жими Бога, види вака, Џабар Ефенди. Сум ги ставила во една бовча и сум му ги дала на старокупувачот. Сега дај ми ги мене. За 5 ти ги давам. Што зборуваш, бе ти? 5 ти реков. Што збориш, бе ти? Вчера јас овие за една банка ти ги дадов. Ама тоа вчера беше. Значи сте ги продале за една банка, господјо Бедија. Дај ми ги мене, бе. Господјо Бедија, заслуживте да ви кажам неколку збора, ама не е место за тоа. Има многу поважни работи да ви кажам. Што се случило, Џабар Ефенди? Вахиде се разболела. Се разболела Вахиде. Тогаш мора да одиме кај Фатима. Ќе одиме, ама прво овие мои стари панталони да си ги оставам дома, а после ќе одиме. Ете така. Ајде. Хајде. Што збориш, се разболела, а? Тато. Вахиде моја. Вахиде, Керко. Се разбудили? Види, Вахиде, ти се разбуди во еден убав ден, прекрасен. Толку е убав денот што би сакала да трчам по ливади и да се радувам и да И јас. Тогаш, ајде сите да трчаме по ливадите. Колку е убаво. Добро кажа, ајде сите да одиме да трчаме. Да одиме да трчаме. Ајде. Ти оди си, да не трчаме. Како можеме да трчаме? Не смееме. Ние прво да испееме една песна. Најдобро да си пееме. Што да пееме? Ајде нека биде една од твоите песни, Хасан. Тоа да пееме Бурата не фати сред пат. Не, таа не може, да не ја пееме таа, Хасан. Зошто? Таа песна не може, Хасан. Зошто не може, Хатиџе? Јас кога и да пеам ми се плаче од песната. Ми се плаче. Хасан! Така. Зошто не доаѓате? Јас сам си трчам навора, никој не трча позади мене. Вака ќе треба сите да бидеме среќни, да си пееме песни. Вака? Имаш една весела песна. Заборавив како беше? Ич не ми текнува. Како да има само една весела песна. Заборавив како беше. Ете, јас сега ќе почнам да пеам. Таква песна не постои. Па тогаш вака. Не постои, ти реков. Не ми текнува. Ваква песна прв пат слушам. Ајде бе, Хасан, кажи некоја, подсети се. Мене ми текна. Што ти текна? Песната на реката. Како беше таа? Јас да ја пеам. Тече, песоче, на на нај, на на нај, носиче, на на нај, тече, Ајде, господја Бедија. Ајде, замолчете сите. Ти пеј, господја Бедија.
заспа. Доста Молчете, заспа. заспа. Ти што правиш вака, бе, цел маж? Како не ти е срам? Излези надвор. Зошто замолчевте? Заспа, затоа молчиме. И ти не зборувај. Намик. Готово, заспа. Ама зошто? Европските држави покажаа желба за средба и побараа да се одржи конференцијата. Нашиот почитуван султан сака конференцијата да се одржи во Истанбул. Направете ги сите потребни подготовки. Екимот Ефенди, така ни кажа Џабар Ефенди. Сите треба да бидеме весели и насмејани пред Вахиде. Ние друго чаре немаме. Сега дури разбрав зашто вие пеете песни и си играте како будали, Рамис Ефенди. Мораме, Џабар Ефенди. Сватив, спанач. Се додека Вахиде не оздрави, вака ке правиме. Намик, сватив. Ама се вака цело време. Мамут, Ајде направи ти, вака. Мамут, доста. Ајде и ти направи. Не е така. Вака. Не ли, тато Рамис? Така. Ох, Бедија. Не знам што ни се случува. Проблемите еден врз друг ни се редат. Како ќе ги пребродиме, не знам, сестро, не знам. Ахма, Фатма, и јас не знам што да кажам. Така е. Дада Вахиде се буди. Не се буди. Пембе, Од една страна болката на Мустафа, од друга страна мојата Вахиде. Како ќе издржи ова срце до крај, Џабар Ефенди? Немој, Рамис Ефенди. Не се грижи до толку. Треба да сватиме дека тој што си оди, веќе не се враќа. Треба да сме силни. Чичко Рамис, Чичко Џабар има право. Кај макамот на Чичо Рамис, дали има испратено писмо до семејството на Мустафа? Го испратив Чичко Рамис. Не знам како ќе издржат. Кога ќе дознаат за Мустафа хутрите. Така е, тато Рамис. Голема е болката. Нема да им биде лесно. Ајде да влеземе внатре, Чичко Рамис. Ајде, влезете. Може би Вахиде се разбудила. Ајде, влегувајте. Стој! Да не влегуваме вака. Толку вака. Џабар Ефенди, ете вака. Вака. Џабар Ефенди, не го слушај ти него. Не така. Вака. Влези. Влези. многу те стега? Веднаш ќе се вратам. Што правиш ти, Фатма? Еми да сготвам нешто, што да правам? Какво готвење, господјо Фатма? Имам булгур и јогурт. Ке сготвам малку, па заедно сите ке јадеме. Не е потребно, тетка Фатма. Тетка Фатма, не се мачи. Не.
Ние и онака ќе си одиме. Навистина не е потребно, те молам седни. Зошто така? Па сите заедно ќе јадеме. Сите заедно. Ние и онака одиме. Да, ќе си одиме, ајде. Ајде, Ајде, Хасан. ние. Ајде. Сите ќе јадеме заедно. Ќе се видиме. Ние утре вечер пак ќе навратиме. Така ли? Ќе дојдеме пак. Остани Ајде со со здравје. здравје. Утре ќе дојдеме, ајде. Ајде, Фатиме. Јадевме сите заедно. Ајде. Ајде. Ај, нека вие со помин останете ми со здравје. Ајде. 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 Ајде со здравје. Дедо, пристигнавме, ова е куќата. Си измори? Не бре, море. Каков замор, добар сум. Добар си ти, како камен си. Зарем нема да ги внесеме Да работи? влеземе внатре, малку одмори се и покасно јас ќе ти ги донесам. Не може, и јас ќе ти помогнам. Дедо, те молам престани. Влези внатре, јас ќе ти ги донесам. Ајде тогаш, ајде, да влеземе внатре. Јас сега ќе се вратам. Уште колку треба да чекаме овде, бе? Чекај, бе. Само што дојде. Веднаш ти се здосади, така ли? Нас прво ќе ни судат. Ако не осудат, тогаш нема да не пуштат од овде никогаш. Ако не ослободат, ќе најдеме некое решение да излеземе. Ме разбирате ли? Оваа работа не е завршена. Мамо, девојчињата заспа. Ајде да ги легнеме тогаш. Јас ќе ги земам. Ајде, душички мои. Јас ќе ти помогнам. Чекај, да ти отворам врата, Рамис. Уште има температура. Уште не спие? Кај дај, ќе си заспие. Хатидже, Кажи, Хасан. многу ми е жал, Хатидже. И мене. Деца, дали ви се спие? Не се спие. Чишко Дилавер, дали ќе биде подобро на Дада Вахиде? Сигурно ќе биде подобро, ќе биде, дај Боже. Сите ќе бидеме подобро покрај неа, затоа што ќе биде подобро. Добро ќе биде. Добро? Сега да заспиете. А утре пак ќе одиме да ја видиме Дада Вахиде. Нели? Ајде. Дојди. Алекс, да ти помогнам и јас. Не бе, дедо, ете ги носам сам. Уште си ми лут, а? Зошто? Затоа што го изгорев писмото. Не бе, дедо. Алекс. Дедо, јас не сум ти лут, ти според себе си постапил правилно. Јас ќе ги донесам останатите, ти седи тука, одморај се. Sevmeden yaşanır mı dağda, kavuşur mu ağlasa?
cennet bu aynı. Canımız acımız hep aynı. Aynı rüyalar bu aynı. Мил Господе, чувај ја нашата керка Вахиде. Дари сила и дари трпение. Да си го живее животот со мајка и со татко и со сестрите и со сите нас. Мил Господе, амин. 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 Температурата полека се спушта. Треба да го пиете ова. Сега малку ќе ве поместам. Ако имате болка, ќе ми кажете. Добро. Мојата фамилија, Чичко Рамис или Вахиде, дали знае дека сум овде? Не грижете се, нареднику Исмаил. Вашите блиски знаат. Наредник Исмаил. Јас не се викам Исмаил. Вахиде? Керко? Тече, тече, поточе, тралала, тралала, носи, носи песоче, тралала, тралала. Рами, самолчи. Мамо, Кажи. жедна сум. Жедна била. Веднаш ти носам вода, веднаш. Мајка ти ќе ти донесе вода. Тато, Кажи, Ќерко, кажи, Вахиде. Мустафа се врати? Добра ноќ, господја Меријам. Добра ноќ, господине Дилавер. Мамо, Што се случува? ние се плашиме. Се плашите? Да, се плашиме. Господине Дилавер, јас ќе одам со децата да ги успијам. Да, одете. Ние тука ќе спиеме, мамо. Што? Тамо е многу тесно и ние тука да легнеме. Сине, можно ли е тоа? Ова е наша соба, а таа е ваша. Не е никаков проблем, господја Меријам. Јас ќе легнам таму, а децата нека спијат со тебе. Ама Дилавер, Не е никаков проблем. Ајде, деца, добра ноќ, добра ноќ. добра ноќ, Дилавер. Ајде. Ајде, деца, легнете. Ајде, бргу. Тој кревет бил широк, а овој тесен.
Идете Добро утро, потивки, дечички мои, седнете. седнете. Добро утро, татенце. И на тебе, душо. Наполни го ова керко и донеси го. Добро утро. Добро утро, синко. Добро утро. Добро утро, тетка Фатма. Како е Вахиде? Уште има температура. Чичко Рамиз, Молам? јас сега да си одам. Зошто не остануваш, команданте? Не, Чичко Рамиз, морам да одам. Прво јади нешто, после ќе одиш, синко? Не мачете се, благодарам. Како е тоа можно? Не се мачиме? Јас сега ќе ја поставам софрата. Дај му го тоа на татко, ти дојди со мене. Ама ви благодарам, не сум гладен. Како така, команданте? Дојди, синко, седни. Ајде, помини, седни. Седни. Алекс? Добро утро, Алекс. Ајде, станувај веќе. Добро утро, дедо. Од каде го најде тоа? Знаеш дека јас сум предпазни човек. Ги земав со себе. Ајде, ти донеси малку вода. А каде е стомната? Стомната е надвор. Добро утро, учителе. Зарифе? Се вративте? Да. Ти како си? А? Кој е ова? Тоа е дедо ми. Дедо, дојде те запознам со малечкова девојченце. Како си викаш ти, мало девојче? Зарифе. Така ли? Колку убаво. Чичко Рамис, јас за неколку дена пак ќе дојдам. Ако имате некоја потреба, само кажете ми. Дилавер ќе ме донесе. Да си ни жив, синко, да си ни жив. Господ нека те чува. И вие да сте ми жив, Чичко Рамис. Не грижете се. Вахиде ќе биде добра. Дај Боже, синко. Ајде. Среќен ти пат. Бедија? Госпоđo Бедија? Бедија? Џабар ефенди. Госпоđo Бедија, зашто спиеш тука? Ау, се ме Нормално боли. дека се те боли. Внатре имаш прекрасен кревет, а ти спиеш тука. Зошто? Нормално дека се те боли. Сакаш да знаеш зошто спиев тука, а? Да, кажи ми зошто. Штом сакаш да знаеш, ќе ти кажам, Џабар ефенди. Многу рчиш, Џабар ефенди. Ете затоа легнав тука. Јас не хрчам, Бедија, не. Не, јас рчам. Во нашата соба немаше никој друг. Ако јас не рчам, значи дека ти рчиш. Јас во никој случај не хрчам, Бедија. Зарем не ми веруваш, Џабар ефенди? Рчиш. Извини, ама така рчиш, што нашиот кревет се помрдна од место. Не може, Бедија, јас не хрчам. Зарем јас лажам, Џабар ефенди? Рчиш? И тоа многу рчиш, како лав? Рикаш ли, рикаш? Госпоđo Бедија,
Јас 35 години живеам сам и не хрчам, знам. Сега одеднаш почнав да хрчам откако вие дојдовте овде кај мене. Ете, самиот си кажа. 35 години си спијал сам, од каде знаеш дека не грчиш? Јас не хрчам. Грчиш. Не хрчам. Грчиш. Бедија, мојата покојна жена никогаш не ми рече дека хрчам. Така ли велиш? Така, госпоđo. Добро. Јас сум хрчал. На здравје, Хатиџа. И тебе исто, Хасан. Тоа да јадеме и веднаш додам. И прво да ја раскри на масата, па потоа ќе одиме. И јас ќе ти помогнам за софрата. Да си ме жив, мажу мој убав. А така сум, нели? Кажи ме, колку мажи им помагаат на своите жени? Не знам да размислам колку мажи би можело да ведем татко Рамис. Така. Може би кај макамо Дилавери помага на Мерем. Во право си. И Мустафа, и тој може изглед така... Не кажав. Ништо не кажав. Чекај да ти помогнам. Ајде. Не тоа. Ајде. Добро утро. Добро утро, господја Меријам. Деца, станавте ли? Станавме. Деца, се наспавте ли? Браво. Јас ќе подготвам појадок, а после ќе одиме кај Чичко Рамис. Добро, Меријам, ќе одиме, ама само морам да напишам нешто многу важно. Добро, ама прво да јадевте? Не е важно, Меријам, ова морам да го испратам што поскоро. Да одиме кај дедо Рамис. Мама, ајде да одиме. Да одиме. Деца, ајде мола малку потивко во ред, ќе одиме, сите ќе тргнеме сите заедно. Тука што пишува? Поѓаволите. Што направи? Што направи, бе, прљавко? Сине? 2 минути не седите мирни, бе, деца. Ова требаше да го испратам до валијата. Поѓаволите. Господине Дилавер. И вие не можете да ги пазите вашите деца, господјо Меријам. Поѓаволите. Ајде, деца. Господјо Меријам, деца, јас не мислев така. Се извинувам. Изгубив контрола одеднаш. Простете ми. Станете, деца. Деца, Како се чувствувате денес? Подобро сум. Добро. Ке ви ја приврзам раната. Кажете ако ве боли. Раната брзо ви се затвора, нареднику. Ако продолжи вака, брзо ке си одите. Извинете, сестро. Јас не сум наредник Исмаил. Јас се викам Мустафа. Мустафа Намик од Песочан. Мамо? Јас ќе ги земам девојчињата и ќе одам да перам алишта. Имаме многу за перање. Добро, оди. И подобро за тебе, нема да ти се плеткаат околу нозе. Имаш право, земи ги. За кратко време ќе завршам, ќе се вратам, добро? Добро. Ајде, девојчиња, одиме да переме алишта. добро утро, Зарифе. Добро утро, Намик. Како е Вахиде? Исто, спие сега. Цела вечер вежбав како да се смеам. Сакаш ли да ти покажам? Види, Намик, јас и девојчињата одиме да переме алишта. Ајде, дојди и ти ако сакаш. Ама јас цела вечер вежбав смеење. Види сега, дада Вахиде треба да се одмори. Слушна и докторот тоа го кажа, не треба многу луѓе да се врткаат. И подоцна ќе продолжиме со учењето букви, како што почнавме. И ние сакаме да научиме да читаме. Ете, гледаш и девојчињата сакаат.
да одам да ја земам таблата. Така. Ќе се најдеме кај реката, добро? Добро. Ајде, девојчиња. Последен пат ви кажувам, госпоđo Бедија, јас не хрчам. Хрчите, Джабар Ефенди, хрчите. И тоа како? Не хрчам, госпоđo Бедија, не хрчам. Каде ќе одите? Треба нешто да се купи за кај Рамиз Ефенди. Не се оди кај болен со празни раце? Добро, тогаш ќе одиме кај Ариф Ефенди, од него ќе купиме локум и грицки. Што? Извини, Джабар Ефенди, ама кај болен човек дома не се оди со локум. Така велиш? Така е, не одиме да бараме невеста, како е можно тоа? И што треба да се носи кај болен човек? Треба мед да однесеме мармалад, нешто што ќе му даде сила на болниот. Па и локум му дава сила и ги развеселува луѓето. Ако сакаш, и тебе ќе ти купам, госпоđo Бедија. Може би тогаш ова ваше намуртено лице ќе се насмее малку. Извини, Джабар Ефенди, ама ете не сум толку насмеана како вашата покојна жена. Што да се прави? Господе Боже. Деца, господјо Меријам, ве молам, немојте вака. Колку пати да се извинам? Немојте така, госпоđo Бедија, немојте да го муртите тоа ваше убаво лице. Не ви прилега. Одиме кај болен човек, не се оди со таков сурат. Па требаше да мислите пред да ме изнервирате, Джабар Ефенди. Ама вие право мене ме изнервиравте. Јас сум ве изнервирала вас. Да, како прво моите кафеави панталони сте ги продале на старо купувам. А сега ми велиш, Джабар Ефенди, ти кога спиеш, многу харчиш. Ме клеветиш. А за тие старите панталони, машала, да не ги урочам, веќе беа за никаде. А што се однесува до хрчењето, ноќе не можам да спијам, Джабар Ефенди, затоа што премногу хрчиш. Ете толку. Аман бе, госпоđo Бедија. Господја Бедија мисли дека твојата покојна жена баш и не ти ја кажувала вистината. Ама сега веќе претерувате, Бедија. Ако претерувам, што ќе се случи? Немојте, госпоđo Бедија, на овие години не ме терете да ви кажувам лоши зборови. Кажете, Джабар Ефенди, исторете се слободно. Нема да кажам, госпоđo Бедија. Нема да кажам. Од сега натаму веќе ни еден збор нема да ви кажам. Ете толку. Добро. Не може. Од сега па натаму јас воопшто нема ни да отворам уста. Ете толку. Добро. Добро. 3 плюс 2 колку е? 5. Колку? 5. Браво, деца. Деца, дали сакате денеска да имаме час надвор? Сакаме. Сакате или не сакате? Сакаме. Ајде тогаш, спремете се. Зарифе, дојди ти со мене. Опа. Фатма. Добро утро, Фатмичке. Добре дојдовте. Добро утро, Добро господјо утро, Бедија. госпоđo Фатма. Добро утро. Добре дојдовте. Рамиз Ефенди, добро утро. Добро утро, Джабар Ефенди. Што се случува? Зарем сте скарани? Тоа Джабар Ефенди нека каже. Да, малку сме скарани. Ти, Рамиз Ефенди, знаеш ли што се случи денеска? Од каде да знам, Джабар Ефенди? Господја Бедија ги продала моите најсакани кафени панталони, на старо купувам. Стари беа. Воопшто не беа. Тие кафени панталони, мојата покојна жена, лично, со своји раце ми ги соши. Јас од кај да знам? Еде. Добро утро. Добро утро. Хасан. Како е Вахиде? Уште има температура, Хасан. Прости ми, Рамиз Ефенди, што ве оптеретуваме ние со нашите проблеми, мислам... Навистина, простете ми. Не бре, воопшто не грижете се.
Помеѓу маж и жена се случуваат вакви недоразбирања, нели? Се скарал. Кој се скарал? Кој се е скарал? Ајде, Зарифе. Опа! Каде вака бе, море? Денеска надвор ќе имаме час, дедо. Добро си направил, синко, добро. Ајде до гледање. Ајде. Бидете внимателни. Полека, Внимавајте. деца. Одете на кереката, ама полека. Срамота е да прашам Джабар Ефенди, ама зошто се каравте? Хасан, господја Бедија ме обвинува дека јас навечер кога спијам со хрчал. Ама јас сум убеден дека не хрчам. Ама ова не е караница за хрчењето, нели? Ова е караница за панталоните. Јас така си мислев, Бедија. Панталони. Какви панталони? Овие панталони. Джабар Ефенди имал едни убави панталони и господја Бедија, без да го праша, ги продала на старокопувачот Хасан. Ги знам, кафените панталони. Стари Многу биле. Стари. Види, Фатма, зошто не јас и сакам верувате? сега нешто да ти кажам. Од каде знаеш дека биле стари панталоните, треба да се видат? Човекот вика дека биле нови. Што ако се видат? Зарем не и верувате на господја Бедија? Извинете ме, ама не и верувам. Ја. Да. Деца, мирно да си играте на страна. Претеравте, господјо Мери. Колку пати треба да се извинам? Зарем и вие кај макамот на Чичо? Тато. Вахиде, ќерко, убава ќерко моја. Поградите ми гори. Докторе, тој упорно вели дека се вика Мустафа Намик, ама приметувам дека дијалектот не му е од овде. Ќе го проверам тоа. Вахиде, ќерко. О, душичка моја. Види, Вахиде, овој мелем е за тебе. Многу добро ќе ти дојде. Фатма. Вахиде, ќерко, овој мелем многу ќе ти помогне. Ајде, вие сите излезете надвор, ајде излезете. Ќе ти помогне. Ајде, ќе ти излезете. помогне. Дада Фатма, и јас ќе ти помогнам. Ти држи ја, а јас ќе ја намачкам. Ти дај ми го мене детето. Ајде. Дај. Следи го мојот прст со очите. Следи ми го прстот. Лево, десно. Сега е во ред, доволно. Наредникот Исмаил е во добра состојба. Господине, моето име не е Исмаил. Јас се викам Мустафа. Од Песочан сум, Мустафа Намик. Не ве разбирам зашто ме викате Исмаил. Малку ми е непријатно што ќе ве прашам кај Макам Ефенди, ама зошто вие се скаравте со госпоѓа Мерием? Не прашувај, чичко Джабар. Вината е моја всушност. Децата не сакајќи го историјама стилото врзмуваат службен документ и јас не успеав да се водржам и малку им викнав. Истури масло врз службен документ? Да, ама не сакајќи го направи тоа, сега се случува... Многу погрешив. Парталко, дојди ваму. Ти не се меше, Хасан, тие се мали деца. Остави ме, татко Рамис, дојди ваму. Веднаш да му се извиниш на татко ти Дилавер и да му ја бакниш раката. Не. Ќе се извиниш, ти реков. Хасан, брате, ворете. Деца, не го слушате вие, војкови, јас сум виновен, нете, се извинувам, ајде. Што правиш? Мрзулко? Што направи? Кај макамот на Чичо, те заболе? Не, добар сум. Војнику, Повелете, сестро Вихтер. може ли да ги провериме списоците? Од Песочан некој Мустафа Намик дали има овде? Да, донесен е како ранет, ама потоа е пријавен како мртов. Како мртов?
Да, еве овде. Еве пишува. Наредник Исмаил од Елбасан? Проверете и за него. Што се случува, сестра? Не знам, ама изгледа има некоја грешка. Да, има и наредник Исмаил. И тој е донесен ранете во главата, ама не е пријавен како мртов. Во главата. Да, Дали се двајцата донесени во истиот ден? да, така се пријавени. Добро. Благодарам. Нема зошто. Овој мелем многу ќе ти помогне, Керко. Ајде да видиме. Како си? Добро ли ти, а? Малку ми улесна, мамо. Еј, добро е. Ајде. Одмори се уште малку, Керко, одмори се. Фатма, како е? Дај ми го. Подобро? Рече дека малку и олесна. Фала му на Господ, подобро е. Подобро е. Кога го донесоа ранетиот во шаторот имаше уште еден војник, нели? Да. Лицето му е разнесено и изгубил многу крв. Ставете го на масата внимателно. Баргу, донесете газа. Значи, тогаш се измешале палтата. Посе изгледа е така. Добро. Мамо, стасавме. Добро, Ќе ги закачаме лиштата. добро, закачи ги. Сестро Бихтер, Гледам веќе сте го научиле моето име, Мустафа Намик. гледам дека и вие сте го научиле моето име. Така е. Треба да ја известам Вахиде. Вахиде? Исто така мајка ми и сестра ми. Вахиде ли е вашата сестра? Не. Вахиде е девојката што најмногу ја сакам. Мојата вереница. Секако. 5 плюс 2, ајде. 7, 10 плюс 15. 25, 5 по 6. 30, 6 по 5. 30. Како, зарам исти се овие? Исти се. Браво. Внимавај. Внимавај на главата. Дојдовте ли, бе, море? Дојдовме, дедо, дојдовме. Види Зарифе што ти донесе. О, да си ни живо малечко наше девојченце. Дедо, што правиш ти со ова? Синко, треба табла да направам. Каква табла? Табла со надпис, ќе ја закачам таму. Нели сум ветеринар, а? Да, бе, дедо, ветеринар си ти. Затоа ќе работам како ветеринар. Ме разбираш ли, бе, внучко? Те разбирам, дедо, те разбирам. Најпрво да ја напишеме на мајка. Добро. Моја сака на мамо.
Брате Музафер, ова писмо итно однеси го на мајка ми. Заврши? Да. Се изморивте. Другото писмо може да го напишеме подоцна. Морате да се одморите малку. Сестро Бихтер, Повелете, докторе. треба да видите еден ранет. Веднаш доаѓам. Сега одморите се малку. Подоцна ќе дојдем и ќе го пишуваме другото писмо. Добро? Татенце, намек научи да пишуваме и читаме. Така ли? Така. Колку убаво. Татенце, зошто девојките не одат на училиште? Не знам, не сум размислила за тоа, девојчиња. Ги закачи фалиштата, мама. Да си ми жива, Керко, да си ми жива. Кашла. Вахиде? Докторот кажа дека ќе кашла. Фатма, многу лошо кашла. Вахиде, Вахиде, Вахиде? Керко? Рамис? Што се случи? Рамис, крв плука! Рамис! Дадо! Фатма. Господе, крв плука! Крв плука! Еј! Фатма. Добро дојдовте, почитувам паша. Добро ве најдов. Среќен сум за вашето доаѓање. Нашите војници ќе бидат среќни кога ќе ве видат. Добре дојдовте, Паша. Повелете. Добро ве најдов. Добре дојдовте. Добро ве најдов. Нека ти е со помен, војнику. Како е раната, а? Добро? Добре. Да оздравите што побрзо. Ви благодарам. Тешко сте ранети. Се надам дека сте добри. Нека се одморат. Напи се. Полека, Керко. Вахиде, добра ли си? Добре, добре. Добра сум, тато. Фатма. Што? Пукаше крв. Молчи, што правиш бе, човеку? Зошто се паничиш, волку? Нели екимот рече дека ќе плука крв? Молчи. Да, така кажа, да. Така кажа. Нели рече да не се плашиме, рече. Што правиш тогаш? Ајде, молчи. Да, што ме така? Да, поточето течеше, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, песок носеше, тра-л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 а. Тато, немој. Поточето Рамис, течеше, Рамис. тра-ла-ла, тра-ла. Слушни што вели. Молчи. Пеј ти, черко, поточето течеше, песок... Тато. Знам што сакаш да сториш. Ама немој.
Се разбудивте ли? Време е да ги спиете вашите лекови. Во ред. Каде е писмото? Што? Писмото за вашата мајка. Вие ли го тргнавте? Не. Јас го оставив овде. Ова овде ли го барате? Значи не си умрел на фронтот. Колку голема штета. Што се случува? Толку беше маскиран човеку. Врати ми го писмото. Сите мислат дека си мртов. Остави ги, нека мислат така. Ти реков да ми го вратиш писмото. Смирете се. Замолчи. Не можеш да го направиш ова. Ајде веднаш уопсете го човеков и фрлете го в келија. Застанете. Што мислите дека правите? Сестро, тргнете се, ајде. Што се случува тука? Го фативме маскираниот човек, тато. Додека ние мислевме дека умрел на фронтот. Тој лежал еве овде. Што чекате? Ајде уопсете го веднаш. Не. Почитуван паша. Не знам каква е вината на овој војник, ама во моментов не може да стане од кревет. Верувајте, се уште не му е добро. Сестро, ве молам, не се мешајте, ајде. Уопсете го веднаш, реков. Абдул! Паша, каква и да му е вината, овој војник е ранат на фронтот. Оставете го уште неколку дена во болница. Потоа можете да го одведете и да му судите. Во ред. Нека остане во болница додека да се опорави. Ама, тато, овој човек... Ви благодарам, господине. Ке стражарите тука се додека не се опорави целосно. Секако, господине. Одиме, излегуваме. Не ми се верува дека стори вакво нешто, мрсулко. Но, мамо... Ти молчи, не зборувај. Демек си постар од нив. Господја Меријам, нема потреба повеќе да се одговлекува. Ве молам, немојте да ги карате децата. Деца, јас сега ќе работам. Би бил среќен ако не бидете гласни. Во ред? Сакам се да знам за него. Не сакам да се оделувате од него. Како ќе кажете, господине? Пашата и син му замина, ама војници го чуваат влезот. Ти благодарам. Букај! Команданту, имам една молба до вас. Повелете, капетано Ахмет. Би сакал ако е можда да ме ослободите некое време поради многу итна работа. Што е, нешто лошо да не се случило? Команданту, вереницата на загинатиот војник Мустафа од четата на доброволци е многу болна. Сакам да бидам покрај. Разбирам, капетану. Секако дека може да одите. Ви благодарам, команданту.
Полека. Ајде, полека. Ајде, спушти ја. Полека. Ајде, испружи ги. Ако се случи нешто, ве молам, известете ме. Добро, тато, не грижи се. Дојдете ваму, девојчиња. Ајде, седнете тука покрај сестра ви и не одете никаде. Разбравте? Ајде, седете тука. Ајде, Зарифе. Добро. Хасан, зошто ги присилуваш децата да се извинат? Ама, Хатидже, историл масло врз службен документ. Ќе истори дете? Како може да истори масло врз службен И документ? што се случи откако се замеша ти? Се тргна на полошо. Види, Хатидже, еден службен документ, два масло, Се мешаш каде што не ти е местото и велиш дека си во право? Не сум во право? Не си. Како не сум? Како може да истори масло врз службен документ? Хасан, се уште ли зборуваш? Ама ти ме тераш да зборувам. Хасан, почнуваш многу да ме нервираш. Нервирај се колку сакаш, јас сум во право. Слушај, знаеш ли дека сестра ти остана меѓу незиниот сопруг и децата, Хасан? Зошто е тоа така, Хасан? Затоа што се мешаш секаде, ете затоа. Ама, Хатидже... Се уште ли зборуваш, Хасан? Ама, ти веом вметнуваш зборови во уста... Така е. Ламбата... Мил брату Музафер, би бил среќен ако ова писмо го пренесеш до мајка ми и ја известиш дека сум жив. Ускудар, Истанбул. Нели овој човек беше од Песошан? Внукот на млекарот Рамис. Што правите? Полудавте ли? Има војници надвор. Веднаш ќе ве убијат. Морам да избегам. Не знам што сте сториле, ама ако се обидете да избегате, ќе ве убијат. Ајде ве молам. Што се случува, сестро? Пациентот мора да оди во тоалет. Ние ќе го одведеме. Јас и онака... Ние ќе го одведеме. Добро утро, учителе. Добро утро. Добро утро, ајде. Ајде, одете горе. Ајде. Хатидже, кај мајка ти одиш? Не, Хасан. Каде одиш? Каде би одела на друго место? Се разбира, одам кај мајка ми. Можеш да одиш кај татко ти, кај мајка ти, Вахиде. Јас одам кај сите нив. Може да се сите? Во ред, се разбира. Ако е така, тоа ќе се видиме Хасан, вечер. Внимавајте, молам. Не грижи се, ќе ги смирам. Не е убаво да се мешаш помеѓу брачните парови. Немој да се грижиш, ти велам дека ќе ги смирам. Ајде. Повелете, господине.
Го испративте ли писмото во Истанбул како што ви наредив? Го испративме, господине. Ќе следите личноста која што ќе го земе писмото и ќе дознаете кому ќе му го даде писмото. Во ред, господине. Сега си слободен. Одлично. Ви ги донесов лековите. Ако сакате да ви помогнам, ќе мора да ми кажете кој сте и да ми кажете зошто синот на Битулскиот Валија така се однесува со вас. Не можам. Значи вие не ми верувате. Не сакам да ве мешам во оваа работа.